Добре дојдовте на 15-тиот меѓународен џудо турнир за деца, помлади пионери и пионери, Прилеп град херој 2025, Цветана Куп. Оваа година организацијата на турнирот е, како и досега, од страна на џудо клубот Сеишин со поддршка на Џудо Федерацијата на Македонија. Така што имаме вкупно 300 учесници од 10 држави, од кои оваа година имаме три нови држави. Нова држава годинава за прв пат доаѓа Турција, за прв пат имаме екипа од Словачка и имаме една екипа од еден клуб од Англија. Значи, три нови држави со три клубови се приклучуваат на овој џудо турнир. Исто така, во текот на организацијата, џудо клубот Сеишин во претходниот период за време на организацијата ги превзеде сите мерки за да бидат сите услови во согласност со правилата и процедурите кои ги налага Џудо Федерацијата за организација на еден ваков настан, а тоа се четири татами со соодветна големина согласно возрастната категорија. Ангажирани се членови на натпреварувачка комисија, членови на судиската комисија и останати членови неопходни за организација на ово првенство и логистичкиот тим од џудо клубот Сеишин. Оваа година сакаме да се пофалиме со тоа што бројката на клубови и на земји учеснички расте и потенцираме дека клубот последниве две-три години веќе го надминува балканското ниво, со тоа што ни се приклучуваат држави ширум Европа и светот. Така што турнирот станува препознатлив и интересен за многу џудо клубови. Се надеваме дека во иднина, во еден поголем спортски објект во нашиот град, ќе можеме да примиме и многу повеќе држави и клубови. Prilep je poznat kao dobar domaćin. Redovno, mi smo već više godina dolazimo i svake godine je turnir sve bolji i bolji. Ja dolazim iz Velikog Gradišta, sa obale Dunava, poznata destinacija Srebrno jezero, Judo klub VGSK iz Velikog Gradišta. Organizacija je jedna od boljih, bili smo i u Skoplju, bili smo i u regionu drugim, ovde sve funkcioniše besprekorno. Odlično, domaćini su dobri, smeštaj je dobar, takmičenje se odvija redovno kako treba, bez ikakvih problema. Hello, my name's Ian Smythe. I'm from Great Britain. This is my son, Ardy Slasnikov. And we train in Antalya. Although we're from Great Britain, we train in Antalya, in Turkey. And we travel outside of Antalya, Turkey, for regional competitions like this one. This competition in particular is very good because there's a great range of countries, not only Macedonia, but you have Turkey, and you have Greece, and you have Serbia, and other countries too. It's a great experience for someone like Artem, who's 11 years old. He came third in the British Championships, but still gaining experience. So this competition is great for gaining experience amongst his age group. And personally, I will come here again next year if we're allowed to, because it's, as I said, it's great experience for children his age and older and younger. In particular, because we can't compete in Antalya, we can't compete in Turkey because we're not Turkish citizens. So we have to travel outside of Turkey to get competitions. And also, we do travel to Great Britain to compete, but it's more easier location-wise to travel outside to these places like Macedonia to gain the experience. So yes, I would thoroughly recommend to come to this venue if you want experience for your children. I would think we have another competition maybe is coming here in Macedonia. I think there's a little club competition next month. Is it the Mokai Judo Club? I think those also have another competition. Maybe we'll look at that one to see if it's feasible to travel here. And yeah, I will definitely come here again. Најпрво сакам да ги поздравам организаторите за одличната организација. Овој натпревар од година во година прераснува во сѐ подобар, сѐ помасовен и сѐ поквалитетен натпревар. Џудо клуб Сеишин од Прилеп се наши добри пријатели, редовно го посетуваме овој турнир секоја година и уживаме тука, навистина ни е супер. Од аспект на развојот на џудото во Македонија, во моментов џудото е во огромен подем, оваа година организиравме четири многу големи настани: Европско кадетско првенство, Европски куп за сениори, Европски куп за јуниори и Младинската олимпијада. Така да ни претстои светла иднина за џудото во Македонија. Да, имаме уште неколку вакви турнири, меѓу кои еден сме и ние организатори како Џудо клуб Дрим Струга Open, кој оваа година го имавме 10-тото јубилејно издание. Исто така доста квалитетен турнир. Имаме уште неколку вакви купови и сметам дека треба да се организираат сѐ повеќе турнири, да имаме повеќе квалитет, заеднички меѓусебни борби. Само така можеме да успееме, а иначе џудо во иднина го гледам на едно многу високо ниво со постигнување на врвни резултати. Пред се да се заблагодарам на организаторите што го продолжија континуитетот, традиционално да се одржува овој турнир. Со самото присуство на земји покажува дека турнирот прерастува во голем настан. Жално што Прилеп дозволи да нема овие години сала за вакви мрвни манифестации. Ми смо из Косово, Гневане, џудо клуб Гневане, донели смо 12 такмичара. Јас сам задоволен за гостопримство овде, па видим да е добра организација, па желим да ово да буде и надалје. Желим успех свих такмичарима и исто клуба кој организира овој турнир. Здравейте! Приятно ми е да бъда тук, да бъда гост на този турнир. Организационно всичко е прекрасно. Посрещнаха ни. Ние участваме с жени и желая на всички състезатели успех. Работим добре, заедно и за да повишаваме успеха на децата. За пръв път идваме на този турнир, да. Не сме правили все още. Виждали сме ги на нашите турнири в България. The tournament is wonderful for small children. It's very good. We are 4 years here, coming here in Prilep. The clubs is very good. The cooperation is very good. And next time, next year.